Во општина каква што е општина Росоман, каде што се повеќе се негува многодетното семејство, потребата од ваква градинка која што ќе ги задоволи потребите на граѓаните на општина Росоман и родителите кои што имаат потреба од згрижување на нивните деца, е многу важна. Првите 7 години од животот на детето се период кога многу важен за неговиот севкупен развој, како емоционален, интелектуален и социјален. Раното детство е период во кој што најмногу се гради личноста и најмногу внимание треба за во иднина ние да ствараме личности и граѓани кои што ќе придонесуваат за нашата општина. Се до 2014 година граѓаните на општина Росоман ја нема оваа можност нивните деца од предучилишна возраст да бидат згрижени во установа во која што ќе се поттикнува севкупниот развој на детето, за да се направи основа и добра подлога, добра подлога на малото дете, кое што во иднина ќе се изгради во личност и што понатаму корисно ќе делува во околината во која што го обкружува. Затоа можам да искажам голема благодарност до градоначалникот и Советот на општина Росоман, кои што во 2014 година, заедно со Министерството за труд и социјална политика и Владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ја отворија градинката и оттогаш па наваму безусловно не поддржуваат и ни помагаат установата беспрекорно да функционира. Исто така да се заблагодарам и на родителите чии што деца се згрижени во нашата установа за нивната доверба и поддршка на нашето работење. Нашата градинка е установа која што располага со сопствена куина во која што секојдневно се подготвуваат оброците и дел од ужинките за децата. Располагаме исто така со три занимални во кои што се згрижени децата од 9 месеци до поаѓање во основно училиште, распределени во три групи, и тоа една група до 2-годишна возраст, една група од 2 до 4-годишна возраст и група од 4 години до поаѓање во основно училиште. Дворот на градинката е ограден со метална ограда и избогатен со играчки, кои што ни овозможува максимално искористување секогаш кога дозволуваат временските услови за реализирање на активности со децата. Исто така имаме и градина во која што има градинарски култури, во кои што децата ги одржуваат низа активности заедно со воспитно-негователскиот тим и го учат патот на здравата храна. Градинката функционира веќе 3,5 години и во овој период константно одржуваме континуитет на посетеноста и потребата од услугите кои што ги нуди установата. Моментално имаме згрижено 86 дечиња, што значи максимално искористување на капацитетите со кои што располага установата. Затоа во овој период градоначалникот презема активности од можноста за проширување на градинката и зголемување на капацитетот, можност за згрижување на сите деца кои што имаат потреба од нашите услуги. Исто така ја поздравувам и одлуката на градоначалникот, кој што за секое новородено дете овозможува надомест од 3000 денари, бидејќи децата родени во нашата општина се иднината на општина Росоман и како граѓани со кои што таа ќе продолжи да се развива. Олеснителна околност на градинката е близината на Општинско основно училиште Пере Тошев Росоман, со кој што имаме безусловна соработка, како и спортската сала, која што се изгради во изминатите 2 години и која што ни е располагање секогаш кога имаме потреба и можности да одржиме активности со децата. Исто така, на крај да се заблагодарам и на фирмите и поединци од нашата општина, кои што донираа јорганчиња и играчки за потребите на нашата установа.